И поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео, јас сум Некикс и денеска правиме реакција заедно со другите геймплејови што ги снимам скоро секој ден. Така да денеска правиме реакција на песната Боби Битбокс, ќе речев Џипи. Боби Битбокс, „Дали имаме контакт“. Песнава не му ја имав слушнато и имавте прилика да видите дали ова, дали имам она до каде што ја спуштам песната, така да денеска ќе ја погледнеме песнава, нема да ја стопирам, туку на крај ќе кажам што ми се свиѓа, што не, и ама се надевам дека е гром ко сите песни што ги има направено Боби. Така да, ајде, почвиме на три, четири. Не поминаа 5 секунди, јас одма стопирам. О, 7 секунди поминале. Нема сега да стопирам, туку на крај ќе кажам и така да, ајде започнеме. Експлодира цела YouTube естрада, конкурс сме бројни, кога ќе замижам јас овака. Ми се појавува македонска фаланга, спремни сите во еден глас, идеме во напад, не знам од кај да почнам, за добро да сум сватен, работам со цел за да бидам добро платен. Сега ќе речеш дека сум се шитнал, јако нема никогаш да сватиш како е да си во мракот. Има луѓе кои што парите му се нешто битно, има луѓе на кои им требаат и тоа хитно, има луѓе кои за денарот би дале се, не сваќаш зошто никад не си бил блиски на џеб. YouTube-от ме научи да работиш тотално сам, со секој фан си приморан, сап за сап, Господ ти дал дар, ти дал и една шанса, самиот одлучуваш дали ќе ја фрлиш во канта, затоа е тука фанта да ни помогне во сонот, да живееш за тоа, за да го допреш кровот. Мојот единствен одговор на се во ова е да, затоа што е подобро од било која работа. Чака, чака, чак, дали имаме контакт? Полека, но сигурно, но идеме со факт. Посветен максимално како татко на секој, спремен да го дадам срцето дури за некој. Чака, чака, чак, дали имаме контакт? Полека, но сигурно, но идеме со факт. Посветен максимално како татко на секој, спремен да го дадам срцето дури за некој. Ова е права бомба. YouTube-от стана како да е телевизија, втора деталика, прави зап како да си дома, на секој расипан јутубер му ставаме бомба како сон, брат. Сме полека си расте, дојдов овде на битот, сега се лепам како фластер, брише ме ко статик кластер, ме бркам како Каспер, се знае ли зошто Бобо е во трендингот мастер, за 500К немам зборови за фала, го сакам YouTube-от, не ве зезам, не е шала, кога снимам клип, сите ме мислат за будала, тресе ме ко земјотрес, според Рихтерова скала, горе глава, и да многу добри денови, секој ден броиме се повеќе членови, качувајте се во возот, наскоро поаѓа, знаеш, YouTube Македонија, наскоро доаѓа. Чака, чака, чак, дали имаме контакт? Прејако ми е ова. Посветен максимално како татко на секој, спремен да го дадам срцето дури за некој. Чака, чака, чак, дали имаме контакт? Полека, но сигурно, но идеме со факт. Посветен Јукцево му е најако. Татко на секој, спремен да го дадам срцето дури за некој. И толку беше од песнава, значи, теа, јас, не да се пушташ пак. Јас сам си знам како реплеј ќе го пуштам цел ден. Цел ден реплеј, дури сум дома, цело време чака, чака, чак, ќе пеам и цела куќа ќе ми пее чака, чака, чак. Така да мене песнава сериозно ми се свиѓат. Имавте, значи, прилика да видите како ја спуштам песнава, да не мислите дека имам слушнато. Сабајле последно ја видов во 9:30 негде и сите работи што си имав да си направам сите све тамо. Седнав на компјутер, ја спуштив песнава, имавте прилика да видите. Значи, јас знам како ќе пее цела куќа чака, чака, чак. Не знам, мене ми се свиѓа толку, затоа што рече пари негде. не сум сигурен од која минута. Пари му треба на сите, мислам, и мене ми се свиѓаат едноставно премногу, премногу ми се свиѓаат. Така да се надевам дека уживавте во ова клипче и реакција. За 10 од 10 му давам загарантирано и јас ви кажав дека ќе пее цела куќа чака, чака, чака. Мене ми се свиѓа многу, така да се надевам дека уживате, оставете лајк, оставете сабскрајб долу, копчето, куцкајте нешто во коментари, куцкајте. И ние се гледаме во следното видео со нешто Skywars геймплеј, така да.